Институтот за човекови права од 4 до 12 октомври 2022 година спроведе телефонска анкета со 1051 граѓанин на тема „Пристап до правда во Северна Македонија“. Клучниот заклучок од анкетата е дека граѓаните генерално сметаат дека правда тешко се добива. Според испитаниците, категориите на граѓани кои се соочуваат со најтежок пристап до правда се лицата корисници на социјална помош или со ниски приходи и лицата со различна сексуална ориентација. Довербата во пристапот до правда во Северна Македонија опаѓа како што расте возраста. Младите се во поголема мера спремни да кажат дека правда генерално или во најголемиот број на случаите може да се добие. Во однос на дискриминацијата, околу две третини од испитаните граѓани сметаат дека дискриминацијата е присутна или многу присутна во нашето општество. Меѓутоа, познавањето на механизмите за заштита од дискриминација е релативно мало во македонското општество. Околу 75% од граѓаните не ги познаваат или сосема малку ги познаваат овие механизми. Голем дел од граѓаните велат дека не знаат каде би се обратиле доколку се дискриминирани, а дел од нив сметаат дека и да знаат каде да се обратат, тоа би било залудно. Граѓаните ја ставаат политичката припадност или убедување на врвот на листата на причини за дискриминација. Фактот што политичката припадност се смета за главна или најчеста причина за дискриминација е индикатор за високата политичка поларизираност на македонското општество и нејзиниот ефект врз граѓаните и укажува на релативно ниската свест за реалноста на дискриминацијата во општеството и дискриминацијата која постои врз одредени маргинализирани групи. Погледни ги резултатите од целосното истражување на следниот линк. Доколку сакаш да научиш повеќе за теми поврзани со човекови права, регистрирај се на онлајн академијата на Институтот за човекови права на ihracademy.org.mk.